Порива дидам. Еве е мојата жоба. Додека сите спијат од мара, ја порива дидам. Пушти музиката бе, мајсторе. Зашто плаќа му решет ја се возам? Ало? Имам и куќа со мене. Пес чувар. Ајде. Се возам како умарица, мамо, мајма, не. Аки комбе имаме за опрема све. Простор, фу, ей! Пуна капа! Афрон е шофер! За брзо време ќе стигнеме. Ако не ни стреса по пат. Е! Сега ќе дојме до Бардар. И покажам што е река. Ме заклучија, мамо мојва. Ој, полека! А ти, гледај, брате. Чекај, Бардар. Еве го. Ете го, Бардар. Ој си знае, си лови. Така да знае. Еве ми, ој е загрем. Ој, полека! Река, милина!